Потребно е медицинско вештачење за случајот со родилката од Дебар, која тврди дека за време на породувањето со царски рез и биле извадени три органи – јајник, бубрек и матка, објаснува директорот на судска медицина Александар Станков. Докторот објаснува дека во нивната институција се прават голем број на вештачење и утврдување за евентуално несовесно лекување. Се што ќе се извади од човековото тело мора да се испрати на дополнителни анализи, во случајов требало да се испратат на патолошко-анатомски анализи. Значи, секој орган, дел од тело што ќе биде изваден, мора да биде испратен. Во медицинската документација мора да пишува се што е превземано во врска со лекувањето на таа пациентка. Во почнувајќи од отпуснато писмо, во историјата на болест, мора да биде наведено дека тие органи се отстранети и тоа треба да биде медицински оправдано. Доколку органите не биле испратени на патолошка анализа, тогаш има сериозно прекршување на законот. Но сепак, мора да се направи целосно вештачење на случајот. Тогаш имаме прекршување на законот. Тоа е мор, тоа е обврзно за... Значи, се што ќе се извади, тоа не е во прашање дали сакам или не сакам. Законот те обврзува да се испрати на дополнителна анализа. Така се докажува дека докторот имал право што постапил кога ги отстранил тие делови од човековото тело. Тоа е и системот на контрола на здравствената дејност. Случајот го раскажа самата родилка Јилда Свеапоска, која посочи дека по породувањето имала компликации и никој не ја кажал, зошто треба да има уште една интервенција. Таа се разбудила по 10 дена на Карел во Скопје. Јилда посочи дека бременоста е била следена во ординацијата во неговата куќа во Струга. Инспекторите на ДСЗИ влегоа во домот на докторот, заедно со полициска придружба, бидејќи ординацијата не била во регистарот на здравствени установи. Пред домот не стоело ознака дека има ординација. Инспекторите затекнале гинеколошка ординација, но немало пациенти. Докторот потврдил дека има ординација, но не работела. Тој ја негира оваа состојба и вели дека се било направено од страна на докторите во Струшката болница.